kratki najavi za denes. Долнисарај повторно ќе биде репрезентативна сцена на отворено. Работна средба на градоначалникот Стојановски со министерот за економија и хотелиерите. Посетеноста на Самуилова тврдина и заливот на Коските бележи нагорен тренд. СВР Охрид отвори полициска канцеларија во Пештани. Лидерите на двете светски суперсили се сретнаа во Хелсинки. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме сончево и топло време со максимална дневна температура од 29 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1013 хектопаскали. Во вторник во поголем дел од Европа и на југ од Скандинавија умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Во останатите предели од континентот ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност. Максималните дневни температури низ главните европски градови ќе се движат од 23 степени во Лондон и Варшава до 35 степени во Мадрид. На Балканскиот полуостров утре ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд, ветровито и малку посвежо време со пат на температурите. Во крајните јужни предели ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност. Максималните дневни температури ќе се движат од 21 до 31 степен. Во Македонија во утринските и предпладневните часови во вторник времето ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност, а попладне и навечер нестабилно со врнежи од дожд и ветровито, локално со услови за појава на невреме. Утринските температури од 12 до 21 степен, додека пак максималните дневни ќе се движат од 22 до 34 степени. Во Охрид во вторник во утринските и предпладневните часови ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност, а попладни и навечер со услови за слаби врнежи од дожд и ветровито. Ќе дува умерен западен ветер. Утринските температури од 16 степени, додека пак дневната до 27 степени. Во Охрид во наредните три дена претежно сончево време со појава на локална облачност и дневна температура до 26 степени во среда и четврток и до 25 степени во петок. Како да платам паркинг со SMS порака? По паркирањето на вашиот автомобил, побарајте ја најблиската информативна табла. SMS пораката треба да ја испратите на телефонскиот број 144644. Содржината на пораката е следна. Бројот на зоната, празно место, бројот на регистрацијата од вашето возило. Почекајте да добиете повратен одговор по SMS дека пораката е успешно пратена. И не заборавајте, кога сакате да го ослободите паркинг местото на телефонскиот број 144644, пратете порака со содржина S за стопирање на паркинг услугата. Доколку имате некои проблеми при плаќањето на паркинг услугата, обратете се до службените лица кои патрулираат на паркингот. Club Ambrosia. Beach and Lunch Club Ambrosia. Многу повеќе од забава. Одлична локација на плажа со голема платформа за вашите омилени летни активности. Дневни журки со вкусни коктели и најдобра услуга во градот. И не аменувајте локацијата. Забавата продолжува и во вечерните часови. Одлична музика со познати диџеи кои ќе ја подигнуваат атмосферата до вриење. Beach and Lunch Club Ambrosia. Вистинско место за комплетно уживање.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Течат техничките подготовки за започнување на изградбата на сената на Долни Сарај. Следува конкурс за идејно решение за самиот простор, па тендерската постапка после што треба да започне изградбата на самата сцена. Се уредува сцената кај Долни Сарај. Националната установа Фестивал Охридско лето ова година од Министерството за култура доби 1 милион и 400.000 денари, пари кои ќе ги инвестира на овој простор кој е еден од најрепрезентативните и најубавите како сцена за различни културни збиднувања. За прв пат ова година ресорното министерство имало слух да издвои средства за санација на сцената на Долни Сарај, вели Сузана Вренцовска, директорката на Националната установа Фестивал Охридско лето. Треба да се запазат и некои фази од самата од самиот проект, тоа значи техничка подготовка на сите оние пропратни елементи кои што треба да стигнат до делот која ќе се почне со изградбата. Односно во оваа фаза следува и конкурс за идејно решение на самиот простор, потоа следува тендерската постапка и се надеваме за многу скоро време, како што ќе течат работите, да се отпочне и со изградбата на самата сцена. Иако местоположбата на Долни Сарај е идеална за многу настани, било музички или драмски, таа е избегнувана од страна на уметниците поради несоодветните услови на овој простор. Годинава нито еден настап кој е во рамките на Охридско лето нема да се одржи на оваа сцена. На задоволство на учесниците и на фестивалот, после интервенциите ќе добиеме една современа сцена направена по сите светски стандарди, вели Вренцовска, но потенцира дека се уште ќе ни недостасува современа затворена сцена. Алтернатива во Охрид, како што знаете, за вака големи концерти и нема. Токму затоа ние и презедовме на иницијатива која што ќе следува во наредниот период за изградба на концертна сала во Охрид. Идејата за изградба на концертна сала датира одамна, но никако да се реализира. Вренцовска вели дека градов па и државава мораат сериозно да размислуваат за нејзина изградба, бидејќи на град како Охрид му е необходна и го заслужува тоа. Актуелната состојба во туризмот, како и идните активности кои се планираат да се превземат за подобрување на состојбата, беше тема на работниот состанок на градоначалникот на Охрид Јован Стојановски со министерот за економија Крешник Бектеши и представници од Сдруженијето на хотелиери. Донесување урбанистички планови, забрзување на процедурата за нивно донесување и во крајна линија донесување на урбанистичкиот план за целото крајбрежје е најголемата забелешка и проблем кој стои пред локалната самуправа, кажа градоначалникот Јован Стојановски по средбата со министерот за економија Крешник Бектеши и председателот на ХОТАМ Крсте Блажевски. Ние веќе аплициравме за изработка на урбанистичкиот план за крајбрежјето, кое што го поделивме на два опфати. Едниот е од реката Дајан до Подмолје, а вториот опфат е од Свети Стефан до Метропол, кое што е една голема површина, на која што се наоѓа и државно градежно земјиште, но се наоѓа и до голем дел на приватно земјиште. Мора да го изработиме тој план. Ние, бидејќи неаме доволно финансиски средства, аплицираме кон фондовите на УНЕСКО и очекуваме дека ќе ни бидат одобрени средствата кои што се наменети за овој план. Според ХОТАМ, хотелските капацитети на Охридско-Струшкото крајбрежје во моментов располагаат со приближно 6.000 легла, што според светските стандарди е премалку. Нивниот став е дека целосен мораториум за градба на крајбрежјето ќе има неповолни економски влијанија врз туристичкиот сектор. Сме за тоа да се донесе детално урбанистички план со кој понатаму ќе бидат олеснати тие барања и ќе се знае што каде може да се изгради, значи да ги супреме тие диво градби. Нашето мислење дека не треба да се оди така стрикно, нели да се сопри, нели 100% градбата и така натаму, затоа што економски тоа има големо влијание. Министерот Бектеши потенцира дека Министерството за економија веќе има започнато процедура за ревидирање на Законот за туризам, особено во категоризацијата на хотелите, со што би се добил поетноставен и фер пристап кон сите хотелиери. Во Завод и музеј во пораз се приходите од продадени влезници во Самојловата тврдина и во заливот на Коските. Според остварениот приход од посетите на културно-историските локалитети, првото место го држи Самојловата тврдина. Во иднина, институцијата има намера тендерот на растечките приходи да го стимулира со осмислување на нови содржини.
Во касата на Националната установа Завод и музеј во мај и јуни годинава се инкасирале скоро двојно повеќе пари од продажба на влезници во два културно-историски објекти во споредба со истите месеци во минатата година. На Самоилова тврдина во јуни годинава е остварен приход од продадени влезници во висина од 700.000 денари, а во мај 680.000 денари. За двата месеци пак минатата година биле инкасирани по 360.000 денари во јуни, а во мај 375.000 денари, информира Елеонора Новаковска, директор на Националната установа Завод и музеј. Овој приход е резултат на продадени влезници и ваучери од туроператори со кои Завод и музеј има склучено договори за посети. Од установата не може да прецизираат точна бројка на посетители, но посетеноста на Самоилова и на Градиште има нагорен тренд. Цифриве и мене искрено ме изненадија. И јас немам податоци статистички за бројот на туристи во мај и јуни минатата година присутни во Охрид и мај и јуни оваа година. Меѓутоа, внесов некои новини, некои промени во начинот на работење и тие се во насока на поттикнување на вработените да пројавуваат поголем интерес, поголема посветеност на работното место. Кога станува збор за туристичките посети на културно-историските локалитети во Охрид и околината, првото место го држи Самоилова тврдина. Кога се изразиме во број на посетители, бројот на посетители на Самоилова тврдина е секогаш поголем, бидејќи присуството на туристите е воглавно во градот, во Охрид, а во Градиште нели се оди таму специјално, потребен е превоз. До Самоилова тврдина може да се дојде и пеш. И во број на посетители, јас мислам дека Самоилова тврдина е водечка. Во Градиште, во локалитетот Заливот на Коските, ситуацијата е поинаква и по основ на инкасираните средства од продажба на влезници. И тука има пораз на приходот од 30-50%, но се инкасираат пари не само од продажба на влезници, туку и од трговска стока и од продажба на пијалок, кажува Новаковска и додава дека новини во работењето има и во овој објект. Со цел зајакнување на партнерскиот однос со граѓаните, излегување во пресред на нивните потреби и задржување на поволната безбедносна состојба, посебно во екот на туристичката сезона, СВР Охрид отвори полициска канцеларија во населбата Пештани. Полициската канцеларија се наоѓа во просториите на поранешната полициска станица веднаш до регионалниот пат кон Свети Наум и е видливо означена, ќе биде отворена секој ден во времето од 11 до 19 часот. Во овој временски интервал, граѓаните од Пештани и околните населени места, како и туристите, ќе можат да остварат директен контакт со полицијските службеници, да пријават одредени настани и да ги остварат своите права и да добијат навремена и точна информација. Во овој период, полициски службеници ќе работат и ќе превземаат мерки по соодветно изготвен план за покривање на целото подрачје, додека во останатиот период од денонокијето се вкупните безбедности мерки ќе се реализираат од останатите службеници на СВР Охрид, информира портпаролот на секторот Стефан Димовски. Исчезнато е лицето Драган Зенковски од Охрид. Од неговото семејство велат дека Драган последен пат бил виден пред две недели во населбата Црногорци. Драган има 78 години, бела коса, брада и носи сино палто. Неговите најблиски апелираат секој кој има било какви информации да ги контактира на телефонскиот број 077-911-060. Во Белчишта свечено отворена Интернационалната ликовна колонија Дебарца 2018-та. Уметничката колонија е со 34 годишна традиција, а галеријата со богат сликарски фонд. Колонијата за отворена ја прогласи градоначалникот на Општина Дебарца Зоран Ногачевски. Во Белчишта, Општина Дебарца, отворена е ликовната колонија Дебарца 2018-та. Интернационалната културна манифестација одбележува 34 годишно постоење и е со најдолга традиција во земјава. Тука низ годините твореле врвни уметници од земјава и околните земји. Ликовниот уметник Гјоко Целески, основачот на колонијата, ги представи годинешните учесници, а специјална благодарница му врачи на Јосиф Евтимовски, председателот на управниот одбор и помагател на колонијата. Поетите професор доктор Митко Спасевски и Петко Шипинкаровски има обраќање и читаа песни.
На свечиното отварање на ликовната колонија присуствуваше и Зоран Огачевски, градоначалникот на општина Дебрца. Притоа Огачевски кажа дека со колонијата живее цела Дебрца, а не само селото Белчишта, седиштето на локалната самоуправа. Ликовната колонија Дебрца не е обичен културен настан, туку олицетворение на уметноста и културата на Дебрца. Уметноста и културата не се создаваат само во урбаните центри, туку и во руралните средини и на секое место каде што има креативен творечки потенцијал. Уметничките дела создадени на ликовната колонија не се само наследство на Дебрца и Македонија, туку се светско културно наследство. Затоа од наредната година ќе внесеме нова сила и енергија, ќе вбризгаме нов адреналин и ќе го вратиме стариот сјај на ликовната колонија, рече Огачевски. На годинешните учесници Огачевски им посака инспирација за создавање на нови уметнички дела. Во Дебрца тоа го има во изобилство. Белчишките сини вирој се непресушен извор на питка вода, така Дебрца е непресушен извор на творечка инспирација. Крајно сите мораме да се водиме од максимата Ars longa vita brevis или уметноста е долга, животот е краток, истакна Огачевски. Во галеријата на ликовната колонија Дебрца има над 700 дела. Меѓу нив се платната на сликарските великани од постарата генерација сликари, меѓу кои Димче Коцов, Ангел Наумовски, Јоне Симонче, Јордан Манасиевски, Мето Георгиевски, Васко Ташковски, Сергеј Андреевски, Петер Мазев и други. Фестивалот Охридско лето вечерва на љубителите на уметноста ќе им приреди концерт со најпознатите руски квартети од Петар Илич Чајковски и Дмитри Шостакович. Делата од руските композитори на публиката ќе ги долови гудачкиот квартет Филхармонија. Овој музички состав е релативно нов на македонската класична сцена и е формиран од помлади членови на оркестарот на македонската филхармонија. Со голема поддршка од раководството на институцијата и директорот Виктор Илиевски, квартетот филхармонија започнува да функционира во октомври 2017 година, а само два месеци подоцна веќе го одржува својот прв концерт. Ана Контраденко ја има првата виолина во квартетот, Бојан Илковски втора виолина, Бојан Талески свири на виола во овој гудачки квартет, а Марија Михајловска е виолончелистка. Во изминатите неколку месеци гудачкиот квартет Македонија соработувал со познати диригенти и стакнати уметници во камерното музицирање. Концертот со најпознатите руски квартети ќе се одржи во Црквата Света Софија со почеток од 21 часот. Јане Петков, човекот амфибија кој на 24 јули во Охридското езеро ќе се обиде да постави нов Гинисов рекорд со препливување на 3500 метра во вреќа и врзан со ланци. За охригани гостите ќе се одржи интересно и уникатно предавање. Петков пред заинтересираните граѓани ќе ги презентира посебните техники на дишење, концентрација и контрола на мислата, кои ги практикува при изведувањето на овој подвиг и воопшто како начин на живот. Предавањето е во организација на Црвен крст Охрид и ќе се реализира утре во просториите на Црвен крст во Охрид со почеток во 19 часот. Настанот е од отворен тип и добредојдени се сите оние кои имаат желба да слушнат корисни совети и научат да применат проверени вештини за здраво и долго живење. Само за подсетување, Јане Петков е роден 1954 година, постави Гинисов рекорд во препливување врзан со ланци и во вреќа во должина од 2388 метри за време од 2 часа 55 минути 47 секунди, токму во Охридското езеро на Патека Горица, градско пристаниште Охрид, во септември 2013 година. Сегашниот Гинисов рекорд во пливање врзан со ланци го држи индијецот Гопал Карви со препливани 3071 метар во Индискиот океан во декември 2013 година. Во продолжение проследете ги вестите од светот. Денеска во Хелсинки се сретнаа двајцата најмокни лидери на светот, Владимир Путин и Доналд Трамп. Целата агенда на председателскиот самит била поместена поради доцнењето на рускиот председател. Лидерите на двете суперсили на средбата ќе разговараат за многу теми, меѓу кои се и ситуацијата на Блискиот Исток, Сирија, Иран, Украина, наводното руско мешање во изборите во САД, како и ситуацијата во која се наоѓаат нуклеарните договори. На почетокот од децениската средба Трамп изјави дека со Путин акцент ќе стават на трговските врски за Кина и за нуклеарното вооружување. Двајцата председатели ќе разговараат во 4 очи неколку часа, пошто ќе биде одржана и пресконференција. Како домаќин на состанокот, финскиот председател Саули Нинесте ќе има билатерални средби со двајцата гости. Самитот во Хелсинки ќе биде четвртиот состанок на председателите Трамп и Путин од инаугурацијата на Трамп во јануари 2017 година.
8 мигранти, од кои поголемиот број деца се задушија во бродски контејнер полн со мигранти во градот Зувара, соопштија либиските власти. Градските безбедносни служби објавија на социјалната мрежа Facebook дека 6 деца, жена и маж биле меѓу 100 мигранти во заклучениот контејнер по долго време. Останатите мигранти биле пренесени во болница. Ова е последна трагедија во Либија, каде што трговијата со луѓе е во пораст поради беззаконието што владее од побуната во 2011 година, во која беше убиен долгогодишниот лидер на земјата Муамер Гадафи. Двајца навивачи на Франција загинаа додека синоќа го славеле освојувањето на светската титула против Хрватска. Во градот Анси навивач одлучи да ја прослави титулата со скокање во канал, но за жал неговиот обид за нуркање завршил фатално. Тој го скршил вратот и починал на самото место. Во исто време во Сен Феликс друг француски навивач удрил со својот автомобил во дрво и го загубил животот. Повеќе од 1 милион луѓе ја прославија титулата во Париз, па дури избија немири со кои полицијата мораше да се справува преку потреба на солзавец. Трговски центар на булеварот Елисејски полиња беше демолиран од десетици лица маскирани со качулки. Најмалку 4000 полицајци биле распоредени во Париз како засилување на редовните полициски сили, а над 500 лица биле уапсени. Во западните и централните делови на Париз до утрово до 4 часот насила беше забрана за движење со автомобил. Мобили. Француската полиција имаше проблеми и предходната ноќ на националниот празник денот на падот на Бастилја, кога биле опожарени близу 900 автомобили. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно!